На почеток од новој саботен дневник збор 2 за тоа со кои се проблеми се соочуваат пожарникарите. Инако периодов има полмераце работа, а немаат соодветни возила кои ќе ги повикаат да изгаснат пожар. Тесни улици, паркирани возила, затворени влезови на стамбени згради. Штуската противпожарна единица има потреба од едно помало возило за интервенции во урбана средина. Последното кое го добиле беше за гаснење на пожари во шума. Помало возило за интервенции во урбана средина. Потреба од вакво возило има Штипската противпожарна единица, која се соочува со проблеми во гасењето на пожари поради отежното движење низ улиците во градот со погабаритните цистерни, поради паркираните возила. Брзата интервенција во вакви случаи значи предност за спречување на поголеми последици, кои за себе ги оставаат пожарите. Нашата ефикасност зависи од тоа дали навремено ќе стигнеме. Доколку стигнеме навремено, ние го скратуваме времето на излазак на нашите пожарникари од самата единица, а подоцна ако имаме запречени улици, тоа време се продолжува и настануваат поголеми штети. Тоа е евидентен проблем, во не само во Штип, гледаме и во другите краишта на Македонија, затоа и нашата апел, односно нашето барање за некој вид помало возило, каде што полесно ќе се справиме со по нашите тесни улички. Тоа ќе биде многу помобилно и полесно ќе стигнеме. Многу бројните пожари зависат од тоа колку на време стигнеме. Значи, самата интервенција. Во многу случаи, кога треба да се интервенира со возила на територијалната противпожарна единица, се затворени влезовите на објектите каде треба да се гаси пожар. Од тука апелот на надлежните до возачите е. Еден апел до возачите да паркираат на соодветните места предвидени за тоа, прилазите до зградите да не ги зафаќаат со возила, бидејќи сето тоа ја забавува нашата работа и пак ќе кажам, времето на интервенција ни го зголемува. Последната донација на Штипската противпожарна единица од Дирекцијата за заштита и спасување е возило за гасење на шумски пожари. Во текот на зимскиот период актуални се интервенциите на запалени оџаци. Неделава од 6 штипските пожарникари интервенирале на 4 вакви пожари во градот. Со следниот материјал одиме во Пробиште, па таму деблокиран е проектот за реконструкција на Домот на културата. Нарушената статика на објектот е причината што известно време беше стопиран овој проект кој се реализира со европски пари. Нарушената статика на Домот на културата во Пробиште под буџетот дополнително извлече 2,5 милиони денари. Овој објект се реконструираше со европски пари преку програмата за меѓугранична соработка Македонија-Бугарија. Но токму овие пукнатини на зградата беа причина да се стопира реализацијата на објектот. Градоначалникот Драган Анастасов вели дека општината успеала да ги обезбеди средствата. Деблокиран и е продолжен со реализација европскиот ИПА проект за реконструкција на Дом на култура со собствено учество за санација на нарушената статика на објектот во вредност од 2,5 милиони денари. Пробиштип го реализира и проектот Биоотпад во соработка со Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Предноста е 17 милиони денари, а во него се вклучени и општини од Грција. Со реализација на овој проект, општината ќе добие две големи компостари за биоотпад кои ќе бидат поставени во централното градско подрачје и на селото Калниште. Со овој европски проект Пробиштип ќе биде првата општина во која граѓаните ќе платат сметки за комунален отпад по принципот секој плаќа толку што ќе поди. Најава на настан кој ќе се одвива на 16 март. Имено Сдруженијето на комунални инспектори на Република Македонија на 16 овој месец во Виница ќе одржи редовен состанок. Главен акцент на состанокот ќе се стави на законските норми предвидени со комуналните дејности. Сдруженијето на комунални инспектори на Република Македонија за две седмици ќе одржи редовен состанок во општина Виница. Ќе учествуваат представници од комуналните одделенија и членови на сдруженијето од општините од регионот. На 16 март 2017 година Сдруженијето на комуналните инспектори на Република Македонија ќе одржи редовен работен состанок во просторите на општина Виница. На работниот состанок ќе присуствуваат колегите од извршниот и надзорниот одбор на Сдруженијето на комунални инспектори, но и гости од соседните општини на Виница, како гости од општина Зрновци, општина Пекчево, општина Берово, општина Каменица, општина Кочани и општина Чишиново-Облачево.
Главен акцент на состанокот на Сдруженијето на комунални инспектори на Република Македонија ќе се даде на законските норми од Законот за комунални дејности и делувањето на инспекцијските служби. На состанокот ќе бидат опфатени теми кои се тесно поврзани со делокругот на работа на комуналните инспектори, како и проблемите со кои се среќаваат нашите колеги при извршувањето на секојдневните работни обврски. На состанокот, на овој состанок, акцент ќе биде ставен на новиот закон за јавно зеленило, кој пред некој време го изгласа собранието, како и на измените и дополнението на закон за инспекција и надзор. Инаку, Сдруженијето на комунални инспектори на Република Македонија ги реализира сите планирани активности според програмата, се дава акцент на расчистувањето на дивите депонии, прибирањето на кучињата скитница и секако на почитувањето на законот за јавна чистота. Со следниот материјал се потврдува оваа народната која вели фали го селото, но живеј се во град. Селата во источниот регион полека умираат, бидејќи во нив нема основни услови за живот. Жителите на селото Пишица се останаа без единствената продавница. Над 200 жители сега се принудени со леп и со прехранбени производи да се снабдуваат од околните села или пак од Пробиштип и Штип. Катанец на вратата стои на продавницата во Пробиштипското село Пишица, а едно од поживите села во регионот и низ кое поминува и регионалниот пат Пробиштип село Припиште. Над 200 жители од ова село за лепи прехранбени производи мора да патуваат до Пробиштип или Штип. Нешто ја оставам тука леп, взимат по 10 лева тука, толку е, иначе другите се од наколните села взимат, од Жигјанци, од Пробиштип, од Штип и така натам се снајгаците кои како сакат. Може. Колку километри патуваат? Па тоа е 2 километра до Жигјанци, не е многу. Али ипак камени се тежи на местото. Животот веќе за никаде стана се. Ама што да правиме? Не само продавница, туку и другите работи. Токму поради немање на основни услови за живот во македонските села, младите се иселуваат во најблиските градови или пак заминуваат во странство. Вели Мирче Герасимов, кој пред неколку години поради постојани инспекции и казни, бил принуден да ја затвори единствената продавница. Истата слика е во повеќето живи села во Брегалничкиот регион. Досетливи пак трговци во Штипскиот регион со комбиња еднаш неделно им доставуваат прехранбени производи. За сега земјоделието и сточарството е во рацете на повозрасните жители на селата. Има овде, во ово село има живот од земјоделието. И тоа добар живот кој знае да си го подреде. Не само од земјоделието, мислам и од сточарството. Арно, ама малку народ остана се повише стари. Нема младо население. Голем број од селата наликуваат на викенд наседи. Немаат ниту водоводна, ниту канализациона мрежа. А со вода се принудени да се снабдуваат од селските чешми или бунари. Последните анализи кои ги презентираше владата се дека 80% од територијата на Македонија се уште нема канализациона мрежа. Новата 10-годишна стратегија за рамномерен регионален развој мора да ги даде решенијата и да ја стопира миграцијата. Во светски рамки, арт-терапијата кај лицата со аутизм дава големи резултати. Оваа форма на психотерапија е еден од начините лицата со попреченост да ги искажат своите чувства. Со магнети во форма на срце, вака децата штитеници на Центарот за аутизм ќе им го честитат 8 март на своите мајки. Идејата е на брачниот пар Митреви од Штип, кои долги години се занимаваат со изработка на најразлични магнети. До оваа година ни беше задоволство што не поканија повторно и ќе ни биде задоволство и следната година ако не покана. Што работат денес дечите? Денеска ќе цртаат, ќе бојат магнети за фрижидер по повод 8 март за своите мајки. Примената на арт-терапијата кај лицата со аутизм овозможува полесно да си ги искажат своите чувства и мисли во вид на слика. Оваа форма на психотерапија е корисна и се препорачува за луѓе кои тешко ги искажуваат своите емоции.
Преку арт-терапијата индивидуата ги искажува своите чувства, мисли во вид на слика, црдеж или некоја друг вид на уметност. Доста е корисна за децата со аутизам и за децата со посебни потреби. Оваа терапија се применува веќе подолго време во светот, но завзема и доста актуелност во Македонија, со што се прикажуваат добри резултати. Дека ваквите креативни работелници се од голема важност за лицата со аутизам докажуваат и овие убаво изработени магнети. Стојан Четанев, штитеник на центарот, вели дека многу сака да црта, а боите му се умилени при изработка на уметнички дела. Правиме магнети. Сакаш ли да црташ? Ајде да цртам. Што најмногу сакаш да црташ? Да цртам Трговски центар. Ваква креативна работилница изработка на 8 мартовски магнети, семејството Митреви одража и во дневниот центар за деца со посебни потреби. Во неделното интервју на Радио Слободна Европа, гостин е министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски, кој најавува дека проектот за гасификација ќе заврши за 2 години. Еве дел од интервјуто, кој инаку ќе имате можност да го последите утре на нашава програма во 17:30. 2018 година, тоа е оваа година, ќе отпочне интерконекцијската врска со Република Грција, исто така ќе отпочне и со Република Бугарија. Тука би сакал да кажам дека Министерството на транспорт и врски, заедно со владата се разбира на Република Македонија, планираат магистралните гасоводи комплетно да бидат завршени до 2020 година. На почетокот на 2020 година, тоа значи дека ние како Министерство треба да обезбедиме да до пред секоја општина има магистрален гасовод, се разбира во секундарната гасификација, тоа треба да го направат општините. Во делот на експроприацијата, да, значи има останати се 20 на предмети во делот на Штип Неготино, околу 160 предмети во делот на Кавадарци Прилеп Битола и околу 700 предмети кои што се работат во моментот во делот на Скопје Тетово Гостивар регионот. Сабота и недела во знакот на пинг понгот кога станува збор за спортот во Штип. Почна државното сениорско првенство на Македонија во пинг понг на кое се надпреваруваат околу 70 надпреварувачи како во машка така и во женска конкуренција од цела Македонија. Победниците ќе се знаат утре недела кога на програмата ќе бидат финалните надпревари. Огромен број присутен на преварувачи во салата Јордан Мијалков ги поздрави председателот на УГД студент Кире Барбареев, кој по интонирање на македонската химна свечено го отвори државното првенство во пинг-понг за сениори. И се надеваме дека ќе ги обезбедиме сите пристојни услови за една нормална организација на едно државно првенство на Република Македонија. Она што може да се забележи е дека остануваат оние центри во Република Македонија кои што во изминатите 30-тина години се обидуваат да го одржуваат пинг-понгот. Пинг-понгарската федерација се обидува со скромни услови и можности исто така да даде придонес во одржувањето, меѓутоа она што останува е да се создадат навистина поинакви услови и повисоко ниво за пинг-понгот во Македонија. Штип како еден од добрите репрезенти на пинг-понгот во Македонија е одбран од пинг-понгарската федерација да биде домаќин на ова првенство. Македонија се придружува на голем број на земји од Европа, каде што во стандардно време се одржуваат државните првенства. Сакаме да ја одржиме, да кажам, таа некоја традиција кога на целиот европски континент се одржуваат сите континентални првенства, односно државни првенства, и ние да го одржуваме баш на тој ден. Денеска не случајно Штип е избран за организатор, односно УГД, пинг-понгарскиот клуб УГД Штип. Значи, еден од клубовите кои што имат најадекватни услови за одржување на вакво првенство, му е дадена техничката организација, така да се надевам дека денеска ќе имаме убаво и квалитетни игри и каде што нашите сениори и сениорки ќе имат адекватни услови за игра. Текнички организатор на Државното првенство е пинг-понгарскиот клуб Студенто Штип, кој на најдобар можен начин ги возможи најдобрите услови за непречен натовар на сите поединци. Сабота и недела Штип ќе биде центар на македонскиот пинг-понг,
Овде ќе се одржи 26-тото државно поединечно првенство за сениори и сениорки. А имаме во машка конкуренција преко 50 надпреварувачи, дорека пак во женска конкуренција 16 надпреварувачки. Машките се поделени во 16 групи, а дорека пак девојчињата во 4 групи. На дене во овие 2 дена ќе се надпреваруваме во 3 дисциплини, тоа е сениори, поединечни сениорки, парови, машки и женски и микс парови. При што ќе го добиеме и државните првци во соодветните категории за сениори и сениорки. Видно од тестото на Пипогород сите возрасни категорија цела Македонија, меѓу не би го издвоили легендарниот Драги Јорданов, кој е жив пример за тоа како се негова пимпогарската игра и како се милува и љуби целоидното топче. Денес на програмата се елиминаторните борби, а во текот на утрешниот ден ќе се одиграат финалните натпревари, пошто ќе се добијат и државните победници. Реактивиран радиоаматерскиот клуб Гоце Делчев, кој наскоро ќе се вклучи во редовните активности во рамките на Федерацијата на Македонија. Радиоактивностите кои поради објективни причини беа прекинати пред повеќе од 20 години, денес некогашните радиоаматери ги возобновија со реактивирање на радиоклубот Гоце Делчев во Штип. Радиоклубот Гоце Делчев е формиран уште 94-та година од Богатинов Трајче и неколку други радиоаматери ентузијасти, но по некое време згасна активностите поради оправдани причини и сега решивме од оваа година да го реактивираме, да земеме активности во Сојузот на радиоаматери на Македонија, комплет во активности во градот. Мене ми избра, ми дада доверба да бидам председател во наредните 4 години на овој радиоклуб, па се надевам дека успешно ќе извршам оваа функција. Кои се членови кои што се во извршниот одбор на радиоклубот? Во извршниот одбор сум јас, секретар е Дорго Тристе, Богатинов Трајче, бившиот председател, и тој е член на извршниот одбор. И ќе видиме още двојца членови, вкупно 5 луѓе ќе бројат извршниот одбор. Имаме и почетен председател на радиоклубот, ќе го прогласиме Богатинов Трајче, па се надам дека успешно ќе се работуваме. Колку се вкупно членови за сега имате во клубот? За сега регистрирано според евиденцијата што имам јас, има 25 членови активни, но наша цел и задача е да воспоставиме соработка со сите основни и средни училишта и да почнеме со односа да се зголемува. Присуството на председателот на Федерацијата Мили Кокотов е знак дека радиоклубот Гоце Делчев наскоро ќе се вклучи во реализација на сите активности кои се календарски програмирани и со главна цел привлекување на младите кон радиоаматерството, зашто уште од стартот ќе се залагаат за обезбедување на пристојна просторија со соодветни помагала. И на крајот училишен спорт. Со несмален интензитет продолжуваат спортските активности на ученичките клубови во рамките на првенствата на училишниот спорт. Во идеални услови, со голема поддршка од трибините и створени услови во затоплената спортска сала Сонја Петровска во Провишти, се доиграа финалните одбекарски надпревари од Државното првенство во училишен спорт за основни училишта во машка конкуренција. Првото место го освои екипата на Никола Караф од Радовиш, втора беше екипата на Браќа Миладиновци од Провиштип, трета беше екипата на Блаже Коновски од Скопје општина Аеродром и четвртото место го освои екипата на Коча Рацин од Прилеп. Се одигра и регионалните надпревари од првенството во баскет тројки за средно училиште во машка конкуренција, во кое првото место го освои екипата на Економското училиште Јовче Теслицко од Велес. Втора беше екипата на гимназијата Липто Сантов од Кочани, а трета екипата на Никола Карев од Струбица. Во Штип пак се одигра општинските надпревари во футсал, во кое првото место го освои екипа на гимназијата Ставче Стоименски. Втора беше екипата на медицинското училиште Јана Сандански, а третото место го освои екипата на електромашинскиот училиште Центар Никола Нехтенин. И на крајот збор 2 за времето. Синоптичарите најавуваат дека вакво време како денешното не очекува и во текот на идната недела. Во среда дневната температура ќе достигне до 19 степени. Во наредниве денови ќе провладува променливо облачно и значително потопло време со сончеви периоди. Но локално се уште ќе има повремени локални врнежи од дожд, а на планините и врнежи од снег. Ќе дува повремено и засилен ветер, главно од јужните правци, поизразен ќе биде на планините и на југот од земјата. Ваквите временски услови во поголем дел од земјава ќе предизвикаат и нагло топење на снежната покривка. Посочуваат
дата од управата за хидрометеоролошки работи. А какви ќе бидат температурите во следниве денови, какви температури имавме денес во источниот регион од Земјава, во временската прогноза која почнува веднаш по одјавната шпица на информативната програма. Ви благодариме за вниманието, почитувани гледачи, и ви посакуваме пријатен викенд.